Ви благодарам. Е, повелете, може да го дадеме микрофонот на Стојко Стојков, кој сака да даде сто коментар. Благодарам. Сосема краток коментар, бидејќи времето ново напредно и гледам дека сите се изморени. Прво од кое да започнам. Треба да имаме на ум нешто кое што е важно, а тоа е соработката меѓу Грција и Бугарија против Македонија. Зошто до сега Бугарија нема побарано признаване на, на бугарско малцинство? Бугарија не побарала, нема ниту да побара, затоа што тоа значи признаване на небугарско мнозинство, индиректно признаване на македонската нација. По иста причина Бугарија нема побарано, без разлика колку државјанство има дадено, нема побарано да се да влезе во уставот на Македонија бугарска народност, бидејќи тоа би значело едно разграничување во самиот устав на категорија македонски народ, категорија бугарски народ. Меѓутоа, тоа така сега стои, но што ќе стане кога, не дај Боже, се постигне спогодба со Грција според нејзините баране за географска одредница, за севкупна употреба и внатрешна и надворешна. Тогаш што ќе треба да се префрли и во уставот на Македонија, па во преамбулата наместо да имаме држава на македонскиот народ и на националностите, би имале на некаков географски народ, северно-македонски, горно-македонски, било каков, е тогаш Бугарија ќе побара да влезат бугарите како народност во уставот и ќе добиеме една ситуација која што е посакуват и Грција и Бугарија, а тоа е географска категорија македонски народ, односно население без етнички характеристики и вистински народности, бугари, албанци, турци и така натаму, кои што се на вистина нации, за разлика од македонците, кои што се географска категорија. Мислам дека на тоа се работи. Од се што слушам и гледам во Бугарија, а следам и во Грција, на тоа од двете држави, затоа Бугарија не брза, таа е во исчекување, само по времено ќе поддржи Грција, кога таа ќе се измори да ја спречува Македонија да започне преговори, тогаш настапува за малку Бугарија, за да може Грција настрана да се одмори и пак да влезе во играта. И уште нешто зошто не се исполнуват од страна на Бугарија и Грција одредени нивни задолженија, Европа практично нема капацитет. Тоа е реално, да ги решива сите овие проблеми. Овие земји се, посебно Бугарија, е последна на прашање во Европа, кога има толку големи прашања други, и сто пати не имат кажено дека работат по принципот нема конфликт, нема проблем. Значи, ако фрлиме бомби, ќе ни обратат внимание. Не фрлиме бомби, нема внимание. Тогаш ќе чекаме наред, до недоглед. И... Добро, не сакам да должам, има тоа во бескрај може да се зборува. Благодарам. Благодарам. Да не сакам...